Кога Рама се меша во внатрешните работи на Македонија, тоа е нормално. Сега, кога Албанците од Македонија одат на протести во Албанија, вика: „Албанците кои не живеат во Албанија да не се мешаат тука.“ Биле жртви на политички каравани. Кога е соочен со најголемиот предизвик во својата политичка кариера и на конец му виси власта, Рама се одрекува од Албанците во Македонија. Истите оние Албанци кои во минатото ги користеше како маша за поткусурување и мешање во внатрешните работи на Македонија. Па зарем не памти кутриот дека пред само еден месец во Македонија имаше протести за полагање на правосудниот испит, протести на кои половина од учесниците беа токму од Албанија и Косово? Или не му сметаше што токму тој беше иницијатор, организатор и реализатор на најфамозна тиранска платформа, која беше договорена и потпишана по оценката на мапата на Голема Албанија? Памтите, нели? Или кога се мешаше во пописот во Македонија, кога го пречекуваше Груби со ливче на кое стоеше адресата на Македонскиот завод за статистика и ги повикуваше Албанците, и тоа не само од Македонија, туку и од дијаспората, да се пријават. Истата онаа дијаспора која сега, ете, многу му смета и која може да му пресуди на неговата политичка кариера. И да не заборавиме и на провокацијата кога тој сподели фотографија од македонскиот водопад Лешница на Шар планина, претставувајќи ја како убавина во Албанија, што предизвика гнев. И денес тој истиот Еди Рама се лути што Албанците од Македонија му протестирале во Албанија. Што ти се вика карма?